Во последните неколку часа во планинските региони во републиката започна да се зголемува облачноста, во останатите делови е сончево и веќе доста топло. Во 11 часот со температури од 27 степени во Маврово и Охрид, па се до 35 степени во Демиркапија и Гевгелија. И во пладневните часови и понатаму ќе биде сончево во поголемиот дел од земјата. Во попладне веќе ќе имаме зголемување на облачноста. Со зголемување на облачноста ќе имаме и појава на нестабилност, појава на пороен дожд и грмежи, локално понекаде и во вид на невреме со интензивен дожд, силен ветер и појава на град. И во Скопскиот регион, во пладневните часови сончево, топло, со мала домерена облачност, а попладне нестабилно со пороен дожд и грмежи, и во делови од Скопската котлина со услови за појава на невреме, силен ветер и појава на град. Во текот на утрешниот ден предпладне повторно сончево со мала домерена облачност и низ републиката преку денот ќе дува утре слаб до умерен ветер. Во западните делови овој ветер повремено ќе засилува и ќе има западен правец. Попладне ќе има услови, особено во северниот дел од републиката, за локална појава на нестабилност со пороен дожд и грмежи.